Ретки, но се уште ги има. Луѓето за кои насмевката и радоста на лицата чија неизвестна судбина нема крај е мотив да помагаат и донираат без некој да забележи. Виничкиот гастербајтер Игор Анастасовски, кој живее и работи во Швајцарија, само иницијативно има возможи неколкудневна екскурзија во Охрид на лицата згрижени во дневниот центар во Виница. Во услови кога помошта и спонзорствата за овие лица се раритет, задоволството не го крија ниту надлежните, ниту згрижените. Беа супер возбудени, супер забавно си поминаа, затоа што можам слободно да кажам дека 90% од нив нема видено езеро, никош немат отидено на одмор, на зимување, така што тоа беше, супер доживување. Од оваа година за прв пат напишавме проект до Ротари клубот, кој што склучивме договор за една година да реализираме 4 еднодневни екскурзии, од кои што досега реализиравме една во Зоолошката градина во Скопје и сега наред се наредните 3, па ова ни е втора, Прв пат беше многу ми се допадна. Беше многу лудо заборавно. Дневниот центар во Виница постои цели 8 години и во него континуиран престој имаат околу 15 на лица на возраст од 5 до 37 години, со адекватни услови за сите неопходни активности. Секоја надворешна акција за овие лица кои тука почнаа да го сознаваат светот и средината во која живеат е добре дојдена и е чекор напред неопходен и во поддршката за нивната фамилија. Поентата на дневните центри најмногу е се што може да се случи надвор од дневните центри, заради тоа што тие лица се постојано затворени дома, во нивните доми. Со отварањето на дневните центри, тие излегуваат од дома, ја менат атмосферата, што е добро. Но ако ги земеме од дома и ги затвориме во дневниот центар, не сме направиле кој знае колку. Инаку во текот на оваа недела, дел од згрижените во центарот се вклучени во заеднички активности со Музеот Теракота во проектот Керамички работилници, а денес се во посета на Лесновскиот манастир и стари работилници во Злетово, каде се уште се негува овој занает.